7. мај во 17 часот, во прекрасната струга, невидена убавина за душата, благоухани мошти во цветен епитав, древна чудотворна икона на свети великомаченик Георгиј, насмејани детски лица и развејани знамиња, долги колони од обете страни на улицата. Бидете и вие дел од оваа, кај нас единствена литија од ваков вид, да направиме достоен пречек на светиот Георгиј Победоносец, за да го примиме неговиот благослов.